На 13-тиот поред меѓународен поетски фестивал Замокот на Дујно, што се одржа во Трст, Република Италија, учениците од основното училиште Никола Карев освоија специјална награда. Станува збор за светска манифестација на која што учествуваат училишта и поединци од цел свет. Од Македонија награди доби само основното училиште Никола Карев од Кочани. Овој успех е за одбележување. Дополнително што учениците од 31 март до 2 април престојуваа таму и беа гости на манифестацијата во дворецот на Дујно во Трст, Република Италија, кога и лично им беше врачено признанието. Ова година настапивме со проектот Моето наследство, кој што го изработи ученичките од 8-едно одделение и таму го представивме пред публиката, односно пред повеќе училишта од различни земји. На овој фестивал втор пат учествуваме и со тоа бевме посебно истакнати како училиште кое што втор пат учествува, што значи дека доколку еднаш се учествува, не значи дека ако имате добар проект не може да учествувате и втор пат, што посебно не даде поттик и посебно не представија како училиште со големи таленти, училиште кое што работи добро на проектите кои што ги тие даваат. Учениците од Тимот, Ивана Антова, Василија Коцева, Нада Ефремова, Елена Јакимова и Драгана Насева, задоволни од учеството и од специјалната награда и радосни што имаа можност да отидат по втор пат во Италија за лично да си ја подигнат наградата. Ова признание за нив представува поттик да пишуваат и творат и понатаму и да создаваат дела за паметење. Минатата година пишувавме за природата, темата беше природата, а оваа година пишувавме за нашето наследство. Тие како и секоја година имаат добра организација, а ние оваа година бевме посебно истакнати како учесници по втор пат. Најпрепознатливи на сцената бевме по тоа што носевме мајци со македонското знаме и носевме капи и кога ќе читавме песните беше истакнато македонското знаме како нашето најголемо наследство. Мајците не ги изработија Руен, во кој многу ни помогна и со парични средства и ни возможија да имаме убав настап на сцената. За превод на нашите песни се погрижија Марија, наследниците од нашето училиште Никола Карев, Марија Дончева и Панчата Танасов. А во Италија, како главен председател, односно главен организатор, беше Габриела Валера, која ги преведа нашите песни на италијански, за да можеме ние се представиме тројазично. Бидејќи мојата песна беше за земјата и слободата, на крајот од самата манифестација го развијавме македонското знаме, што посебно ја остави посебен впечаток на публиката. Учениците се представија со изработка на своја поетска книга составена од песни на македонски и истите преведени на англиски јазик. Преводот на англиски јазик е на Панче Атанасов и Марија Дончева, професори по англиски, а техничката изработка на книгата на Благој Гранков.